Здраво, ова е 112-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Uncut Gems на Бени и Джош Сафди, во кој станува збор за харизматичниот златар од Њујорк, Хауард Ратнер, глумен од Адам Сендлер, кој секогаш ја има на повилок наредната голема добивка, постојано играјќи на ризик, правејќи облози кои ги плаќа со животот. Тој се обидува да го балансира бизнисот со приватниот живот, обиколен со опортунисти кои исто така сакаат да ги поседуваат добивките кон кои се стреми Хауард. Меѓутоа, не може да избега од каузалниот след, односно последиците на неговите одлуки. Тврдоглавоста, вообразеноста и амбициозноста Хауард го направиле да биде агресивниот и убедителен препродавач, меѓутоа наместо неговата снаодливост во трговијата да ја искористи за свој бенефит, тој се препушта на егоизмот и лакомоста кои ќе му го руинираат животот. Тој не го става само својот живот на залог, туку и животот на најблиските. Живее фуриозно и сагорува многу брзо, донесувајќи непремислени одлуки со погрешните луѓе. Со помош на зумови во епифанични сцени и джамкат во монтажата го забележуваме несопирливиот Хауард како склучува нови залози, звони по телефони, се поздравува и отпоздравува со голем број на ликови, правејќи ги овие 135 минути да поминат пред гледачите во еден здив. Семејството на кое му се заканува раздор секогаш е на втората позиција, заедно со љубовничката, но Хауард е компулсивен коцкар кој што сака да жонглира со сите ликови од неговиот живот. Неверен сопруг и љубоморен дечко. Надприродните мистични елементи кои секогаш доаѓаат од некакви објекти во филмовите на браќата Сафди, во овој случај се врзани за магичните својства на шверцаниот опал, кој ја синтетизира во себе човечката историја и ги опива сите негови собственици да станат маниакално посесивни. Филмот е парабола за реперкусиите на алчноста на циркузантот, кој ја заложува својата среќа со недалекосежен афинитет да се доближи до 7-цифрена добивка, наговестувајќи го предодреденото одигрување на падот во бездната. Мафијашите кои го наблюдуваат Хауард на улица најточно го дефинираат како човек кој не знае да сопре. Оптимист опиен од илузии, должен на сите можни лихвари во Њујорк, кому му се закануваат сите колекционери на долгови да си го наплатат своето. Постојано заложува, задолжува и обложува. Соодветна метафора за алчноста на родителот е сцената од представата од која паѓаат пари од устата на ќерката на Хауард, пари кои имаат предимство на родителот кој е заљубен во нив. Неколку погрешни одлуки подоцна, Хауард ја упропастува секоја можност за среќа, меѓутоа секоја затворена врата отвора нов прозорец за него, додека не биде испрлен и од него. Воден од лакомост, потреба за подло надитрување и профитерско користолюбие ги повредува тие што најмногу ги сака. Ископините на диамантот ми се своевидна алузија на пустинските кадри на Пазузу во Екзорцист на Вилијам Фридкин, представени во прологот од Рудниците на Етиопија, налик хорор филмовите од 70-тите, или пак можеби за некого ќе го реферира Индиана Джонс пред да настане колоноскопскиот премин во време и простор. Филмот е снимен анаморфна 35 мм филмска лента и во неколку конфузни мигови станува прегласно филмско остварување. Браќата Сафди се убедени во доктрината на Роберт Алтман и вербалната какофонија на ликови, кои истовремено говорат во камера, паралелно одбивајќи неколку дискурси кои се преклопуваат, а за да се зголеми ентропијата во неколку мигови музиката на синтесајзери на композиторот Даниел Лопатин е дополнително засилена, вршејќи удар на сетилата за слух. Адам Сендлер е комичарот кој широката публика го асоцира со комедиите Airheads, Happy Gilmore, Billy Madison, The Waterboy, Click, Funny People, Grown Ups, кој по The Meyerowitz Stories на Бомбах снимаше филмови за Netflix, но гледачите често го забораваат Punch Drunk Love, драмата на Пол Томас Андерсон, во кој Адам глумеше покрај Емили Вотсон и Филип Сеймур Хофман, во кој што покаже дека умее да оживее лик со човечки мани и копнежи, што е одлична подлога за приоѓање на ликот на Хауард, кој е еден од многуте жртви од сценаријата на браќата Сафди, кои им ставаат препреки на патот и се затекнати во ураганот на чинодействието, кој ги повлекува до нивната пропаст.
За перформансот на Хауард е потребна голема доза на константен наплив на енергија, зашто треба да се пофали Сендлер. Признавам дека ми беше потребно време да се навикнам на стресната и анксиозна филмска естетика на браќата Сафди. Тие уште од Деди Лонглегс ги притиснуваат своите ликови во неизводливи ситуации, иницирајќи гнев и револтираност кај нив, а енергичните, дисфункционални и автодеструктивни деликвенти, кои се упатени во директна линија кон пропаста, се забележали во филмовите како The Pleasure of Being Robbed, Heaven Knows What и посебно во Good Time со Роберт Патисон. Од нивните краткометражни филмови се огледав дека милуваат да ја земаат камерата во рака и заедно со нивните ликови да се упатат во автобусите и на улиците и да снимаат филмови обиколени од случајните минувачи во непроодниот Њујорк, пулсирајќи низ неговите вени, изнудувајќи секакви реакции и сигурен сум дека додека ме слушате како говорам за нив, тие веќе коваат планови за излегување на улица со камера во рака, внесувајќи малку магичен реализам во секојдневието на минувачите. Со помош на монтажерот Роналд Бронстин, браќата Сафди успеваат да направат концизен и сублимиран колаж на сите аспекти од животот на Хауард и неговите интеракции во ноќните клубови, на училишните представи, на еврејските прослави, на секакви пригоди и свечености, кај што ги носи своите долгови со себе, средовечниот човек со скршен морален компас. За творбите на кинематограферот Дариус Конџи може да говорат неговите соработници Рефан, Финчер, Бонг Јун-хо, Полански, Вуди Ален, Ханеке, Бойл, Карвај. Камелеонот кој успева во култните филмови да ја произведе визуализацијата која се бара од него, што е случај и со кадрирањето во белилото на златарницата и ноќните сцени под неонско светло, наспроти натуралистичките трчања рамо до рамо со Сендлер. Конџи на најдобар начин ја извршува замислата на режисерите. Уикенд и Кевин Гарнет наменски се глумат себе си во филмот и двајцата имаат удел врз живото на Хауард, музичарот на приватниот, а кошаркарот од Бостон Селтикс во бизнисите на љубителот на кошарка, а актерот од Coming to America беше впечатлива интервенција за сите љубители на филмот на 90-тите. Филмот имаше премиера на филмскиот фестивал во Телјурайд, потоа се прикажа во Торонто и во Њујорк. За најзначајните издавачи на независните филмови на денешницата, A24, да се погрижат филмот да добие лимитирано прикажување во киносалите пред да заврши на стриминг сервисите. Иако нема ниту една номинација за Оскар, има 5 номинации за Independent Spirit, 4 номинации за Готам наградите и многу номинации од критичките кружоци, меѓутоа филмот не ги освојува наградите на престижните манифестации од неколку причини. Најпрви неможноста сериозно да се свати фуриозната актерска изведба на Сендлер од страна на гласачите, непосредниот начин на режирање на браќата Сафди, кои во рудиментарна и американизирана форма ме подсетуваат мене на почетоците на браќата Дарден, како и на криминалистичките дела на нивниот продуцент Мартин Скорсезе. Некои ќе го подсетат на нескротливите дела на Касаветес, друг на Абел Ферара и Сидни Лумет, режисери кои умееле да го уловат духот на Њујорк со сите своји талози и грозоти. Филмот поседува субверзивна нишка која е асоцијативна за новиот бран на американскиот филм. Во САД се третирани како инди режисери кои прават заборавливи филмови од Санденс, што не е случај со Uncut Gems. Филмот е тензично, агитирано енергично дело без сопирачки, патување кое нема да им се допадне на тие што не сакаат да бидат во совозачкото седиште на автомобилот на Хауард, кој е упатен директно во провалија. Браќата Сафди создадоа напнат филм кој го зграпчува гледачот од откривањето на опалот до плаќањето за неговата цена на крајот на делото, кој ги прикажува сите можни ескапади на главниот лик и неговиот заемен однос со членовите на фамилијата, љубовничката и мафијашите на кои им должи многу повеќе од неговиот живот, кој е вон негова контрола. Тој што ризикува, тој добива, многу помалку од тоа што го губи. Ако морам да го еволуирам, тогаш Uncut Gems од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 112-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!